Во саботното издание на регионалните вести ќе гледате. Поради намалувањето на бројот на ученици во Гостивар, постои ризик за наставниците и професорите од прогласување технолошки вишок. Со традиционално фрлање на капите на Универзитетот на Југоисточна Европа во Тетово беше промовирана 19-тата генерација на абсолвенти. Зголемен бројот на сообраќајни прекршоци кои полицијата ги регистрирала во мај во споредба со истиот месец лани. Податоците за бројот на ученици во основните и средните училишта во Општина Гостивар за последните неколку години покажуваат тренд на постојано опаѓање. Познавачите на состојбите оценуваат дека тоа носи ризик од прогласување технолошки вишок на наставниот кадар. Анализи и решенија се изнаоѓаа на панел дискусија која беше организирана во Центарот АДИ. Постојаното намалување на бројот на ученици поради иселувањето како и падот на наталитетот во Гостивар носат ризик за работните места на професорите и наставниците, односно нивно прогласување за технолошки вишок. Од локалниот економски совет и синдикатот велат дека веќе има вакви случаи, особено во подрачните училишта во селата, но и во средното економско училиште и во гимназијата, каде има паралелки со едва и десеттина ученици, а состојбата е добра само во техничкото и медицинското училиште. Посочуваат дека не треба да има нови вработувања на местата на пензионираниот наставен кадар. По тоа што гледаме, секако дека има појавување на технолошки вишок, значи што во неколку од тие предмети што се обшти, имаме проблеми со англиски јазик, имаме проблеми со албански јазик, зборувам за гимназија, тука не е и математиката, каде што со општината некако мораме да најдеме решение за да ги преместиме во некој од основните, односно средните училишта кај има место. Значи, Комисијата за трансформација на работен однос од определено или неопределено работи можда 3 до 4 пати неделно, мислам годишно во општината, даваме многу решенија што мислам дека не е добро. Наш предлог е тие луѓе што изјавуваат пензија да се надополнат со луѓе кај што се појавува како технолошки вишок, но да не да се дават други решенија. Сега што знам, сега имаме паралелки што смешно е да ги кажеме, пример во средно училиште, средно економско имаме паралелки по 20 до 30 ученици, што не е некој нормативно, тоа автоматски не носит. Гимназија исто така, и кај албанците, и па кај паралелките на македонски јазик, паѓа бројката на големо, имаме паралелки што се испод 10. Гимназија зборува. Ич не е добро работата во средно, мислам, во ова економско, добро стоиме медицина, каде се намали бројка на 25 законски, а исто така стоиме добро и во средно техничките училишта, каде има некои атрактивни смерови, каде што луѓето инсистираат по секоја цена да одат таму. Заедничко решение преку согледување на состојбите и анализа на бројот на ученици се бараше на панел дискусија, на која учествуваа сите засегнати страни. Од секторот за образование очекуваат интересот за двете средни училишта кои се соочуваат со намален број ученици, да се зголеми со воведувањето нови смерови, а за да нема технолошки вишок ќе има прераспределба на кадарот. Ќе извадиме заклучок што понатаму ќе направиме. Иако, како според сознанијата, ова година мислам дека е добро, нема да имаме проблеми, зашто нормално тие што издегуваат на пензија, ние ги покривуваме со другите професори, не примаме нови професори и според тоа ни дава малку мотив и малку имаме надеж дека во ова година ќе биде добро. Имаме сега раст во техничкото училиште, во медицинското училиште, но од лани со Министерството за образование имаме, кога се запишува, не може бројката да биде над 25, така што другите ќе се запишат и во гимназија и економски. Имаме и во економски нови смерови, ова година имаме надеж дека ќе имаме повеќе запишани
и добри услови во гимназијата. Од друга страна, дополнителен проблем во образовниот процес е немањето наставен кадар за природните науки, но и професори по стручните предмети во Средното техничко училиште во Гостивар. Со традиционално фрлање на капите денеска на Универзитетот на Југоисточна Европа во Тетово беше промовирана 19-тата генерација на абсолвенти. На церемонијата присуствуваа бројни гости, меѓу кои министерот за образование и наука Јетон Шаќири. Сеченоста вклучуваше и забавен дел со музика, а на сите годинашни дипломци им беа доделени сертификати. Со традиционално и спектакуларно фрлање на капите, денеска на Универзитетот на Југоисточна Европа во Тетово беше промовирана 19-тата генерација на абсолвенти. На церемонијата присуствуваа родителите и роднините на абсолвентите, професорите и други гости, меѓу кои министерот за образование и наука Јетон Шаќири, кој во своето обраќање упати честитки до абсолвентите. Студенти кои се дел од 19-тата генерација на дипломци на Универзитетот на Југоисточна Европа, ви посакувам добро здравје и многу нови успеси во иднина. Знам дека ве чекат уште многу нови достигнувања на личен и професионален план, затоа што ова амбициозна генерација која патем ќе донесе и големи придобивки за државата и севкупниот општествен економски просперитет. Важно е да се верувате во себе. Вие го имате тоа што е потребно да создавате подобро утре за сите нас. Оправдајте ја дипломата која добивте на една од најреномираниот и најмодерен висок наобразовна установа кај нас, но и пошироко во регионот, кој е единствена што се негува и одржува стандардот на тројазичност на наставата и действувањето. Мојот совет е да не се откажувате од учењето, независно дали е формално или неформално. Секоја нова информација или вештина која ќе ја стекнете, ќе направи повеќе да вредите. Нека е честито вашето дипломирање, да сте живи, здрави и успешни во вашите кариери. Обраќање пред абсолвентите имаше и ректорот на Универзитетот Абдулменав Беџети. Текнати знаења кои ќе бидат конисани со универзитетската диплома се поспецифични од другите, бидејќи покрај теоретските фундаментални знаења, вие стекнавте и специфични вештини кои се најпотребни и барани на пазарот на трудот, како се информатичките технологии, статистичките вештини, јазичните, комуникацијските и други практични знаења, што се потврдува преко високиот процент на вработување, каде, вклучувајќи ги и тие кои што со желба не аплицирале, 83% од дипломираните студенти уште во првата година веќе се вработени. И тоа, за среќа, доминантно на две третини во приватниот сектор, за што и ние сме горди за тоа. Церемонијата на промоција на абсолвенти на Универзитетот на Југоисточна Европа во Тетово, која секогаш е по примерот на европските и светски универзитети, вклучуваше и забавен дел со музика. На денешната промоција на 19-тата генерација на абсолвенти, на сите дипломци им беа доделени соодветни сертификати. За повторно афирмирање и поголем број вработувања ќе се залага новоизбраната ректорка на Универзитетот Свети Кирил Методи во Скопје, Билјана Ангелова. Во интервју за РС е таа вели дека се потребни и поголеми средства за вложување во науката. Главните проблеми кои што ги имаме во секојдневното работење произлегуваат од дискрепанциите што постојат помеѓу плановите кои што не ги одобруваат надлежните министерства и потребите на самиот универзитет. Вториот горлив проблем се секако вработувањата. УКИМ има се помал број на нови вработувања, а наставно-научниот кадар е специфичен. Поминуваме ни еден процес во кој го градиме младиот научник или младиот наставно-научен кадар, а со години се јавуваат гапови во вработувањата, бидејќи се напуштаат работните места, професорите се пензионираат, но не соодветно се пополнуваат со нови вработувања. Ова ќе мора да се коригира во иднина и она што во моментов постои како еден метод на вработување, едно пензионирање, едно вработување, мора да се надмине бидејќи имаме големи гапови од минатото. А секако и со закон и со устав имаме гарантирана кадрова автономија и согласно тоа ќе се залагам да можеме да добиеме што поголем број на вработување. Освен овие
основни, да речам, предизвици со кои секојдневно се соочуваме, тоа се кадровската и финансиската автономија, остануваат и други некои предизвици. Например, рангирањето на универзитетот на интернационалните листи. Еден од тие критериуми, например, се развојот на иновации. Затоа мораме да ставиме акцент и на овој аспект од работењето на универзитетот. Развојот на иновации, развојот на универзитетското предприемништво, трансферот на технологии и до сега извојувањата за наука, ако гледаме во континуитет декади наназад, извојувањата за наука од брутодомашниот производ се се помали и помали. И сега се на едно незначително ниво од 0,3%. А со тие средства, кои што и главно се средства за исплата на плати во научните институти и некогаш набавка на некоја поситна научно-истражувачка опрема за лабораториите или преводи на книги, апсолутно не се доволно средства за развој на наука. Меѓутоа, универзитетот ќе бара други алтернативни извори за финансирање на научно-истражувачката активност. Патен бегалец од затвор осуден на 5-годишна затворска казна. Вратен е во казнено-поправната установа Идризово. При претрес во Тетово пронајдена дрога. Во продолжение следуваат деталите. Вчера околу 21 часот и 15 минути на подрачјето на Центар во Скопје, полициски службеници од секторот за меѓународна полициска соработка, одсек потраги, привеле 24-годишникот Тетово. Тој бил баран со потерница поради бегство од казнено-поправната установа затвор Идризово, каде имал за доиздржување казна затвор во време траење од 1 година и 5 месеци, за сторено кривично дело по член 237 став 4 од Кривичниот законник, а за кое бил осуден на казна затвор од 5 години. Лицето е спроведено во надлежната казнено-поправна установа за издржување на казната. Вчера околу 18 часот и 25 минути во Тетово, од полициски службеници од СВР Тетово бил лишен од слобода 24-годишникот Тетово, затоа што по извршен претрес, а по претходна судска наредба од Основен суд Тетово, во неговиот дом во Тетово била пронајдена и одземена марихуана. За настанот е известен јавен обвинител, а по целосно документирање на случајот ќе биде поднесен соодветен поднесок. Зголемен бројот на сообраќајни прекршоци кои полицијата ги регистрирала во мај во споредба со истиот месец лани. Во текот на мај годинава, полициските службеници на секторот за внатрешни работи Тетово, полициска станица за безбедност на патниот сообраќај Тетово, на поширокото тетовско подрачје во рамките на 20-тината редовни и засилени акциски контроли, вкупно откриле и законски санкционирале 1996 сообраќајни прекршоци, или 475 повеќе во споредба со истиот период лани. Во контролираните активности реализирани минатиот месец са поради констатирани прекршоци, односно недостатоци. Од сообраќај биле исклучени 32 возила, од кои 26 поради истечена регистрација до и над 30 дена и 6 поради техничка неисправност. Во мај исто така од сообраќај биле исклучени 243 возачи, од кои 139 управувале без возачка дозвола, 56 под дејство на алкохол, 22 возачи почетници кои не се придржувале на законските ограничувања за оваа категорија возачи, 18 со важечка забрана за управување и 8 со несоодветна категорија. Покрај тоа во месецот за кој станува збор, времено биле одземени 7 возила со истечена регистрација повеќе од 6 месеци и поради бучавост, 84 возачки, 23 сообраќајни дозволи, додека Тетовската ПАЕК служба во овој период вкупно подигнала 458 непрописно, односно погрешно паркирани возила, најмногу во централното подрачје на Тетово. Вакви од вид активности продолжуваат и овој месец. Вчера во Тетово биле вкупно подигнати 28 непрописно паркирани возила, најмногу во така наречени двојни редови, а санкционирани биле и 7 лица кои ги управувале возилата без положен возачки испит и валидна дозвола за тоа.
Ви благодариме на вниманието со кое не следевте. Имајте убав остаток од викендот. Пријатно.